прочитавте нашата програма, мислам дека така, ви ја доставивме. Така. Во неа пишува прецизно дека нашето залагање е минималната плата да се покачи спрема минималната загарантирана сатнина, односно да се цени вредноста на трудот и невработеноста да се намали на 3 до 5%. Масата на вработени луѓе, ако било 500.000, сега е 480.000, а невработеноста паднала од 38% на 28%. Значи, имаме помалку вработени вкупно него што сме имале пред 7 години, а имаме поголема, помала невработеност. Значи, нешто не е во ред. Значи, со развојот на земјоделието и на лесната и средната индустрија, која што вработува многу труд, бара многу луѓе, невработеноста може да се намали. Значи, тука е рестартирање на кожарите, рестартирање на чевларските индустрии, рестартирање на текстилните индустрии. Ние имаме, значи, во земјоделието стартување на нови култури, на култури кои некогаш се саделе, свилена буба, афион, коноп, високопрофитабилни, хмелј. Хмелјот е многу профитабилно растение. Знам дали и афионот. И афионот, памукот. Ние денеска имаме состојба, доведени сме во ситуација да кај нас е забрането, дали знаете дека садењето на памук е забрането со дозвола на тогашната СФРЈ 68, која ние го превземаме како законодавство. Зошто ние да си забраниме да садиме памук? Како погледнеме, само 2 километра, ако мрднеме од граница, имаш памучни полиња. А зашто е направена забраната, ме интересира? Затоа што ние сме се согласили да не конкурираме. Значи, тоа е сфера на интерес на Тито, на Југославија тогаш. Тоа е погрешно. Ние се уште го гаиме култот на Тито. Значи, ние се уште слепо сме врзани за Југославија и за Србија. Па и не ме чуди зашто вие луѓе у сегашната власт и тогаш беа да прво. Јас да ти кажам, Горан, на таа тема, значи, мислам дека повеќе се видам само нашите една политичарио тој период. Зато и не ме чуди зашто планират да отварат амбасади заедно со Србија. Ние ќе садиме тоа што најмногу се исплати. А државата, основна функција на државата е да го организира производството и извозот. Па зашто, ја го кажа примерот со Перутни на Птуј. Тоа мислите дека само им текнало на... Тоа државата го организира. Значи, нашата влада треба да биде сервис на земјоделците, сервис на работниците, сервис на сите што ја платјат, од чии подживеат. Така, значи... А не, они да си го прават народот слуга со високи казни, закрепостен, да не може глава да крене, да мора да бега во странство. До кога ќе бегаат нашите млади? Нашите деца ќе избегаат, ние ќе останеме земја на старци Македонија. Значи, комплетниот систем се подпира на реалната економија. Бруто националниот производ е продукт на реалната економија. Кај нас бруто националниот производ го подпират на увозот на злато, платина и благородни метали што ги преработуваат во Джонсон Контрол и Джонсон Мети и после ги извезуваат како скап продукт. Тие, како прво, не може да влезат во бруто национален производ затоа што се увози извоз, и не само ради тоа, и ради тоа што таа фабрика не е наша, таа е во слободна економска зона, во таа фабрика единствено што имаме труд. Тој труд е ефтина работна сила, продуцирана од владата, односно рекламирана од владата. Ефтината работна сила зима плата 8.000 денари, а за да дојде таа фабрика Джонсон Мети, Джонсон Контрол, јас сум задоволен што имаме инвеститори, меѓутоа владата на нив им плаќа неколку години давачки, им гради инфраструктури, им гради фабрики и го загрозува нашиот човек. Да бидеме малку подостоинствени. Ако веќе дошле Джонсон Мети, Джонсон Контрол, тие за автобуси, добро да го распоредиме нашиот вредност на нашиот работник, на нашата труд. Денеска, ако сакате да градите тротоарче во Паланка, кај што сите се дзидари по светот и по државата, ќе го гради Жикол од Струмица или Трансмет од Скопје, затоа што сите тендери се нивни. Тоа е нелојална конкуренција. Кај ќе просперира докторот, ако не е полтрон? Да.
Добро, во поглед он за да живее честно и достоинствено бега од матичната држава. Ја напушта татковината, ги напушта најблиските, фамилијата. Не е лесно да се оди во странство. Во странство немате роднини, немате пријатели. Во странство секоја сте странец.